Преку глава ми од корупцијата, пишуваше на штандовите во мини кампот, кој во саботата се појави на плоштадот Слобода во Штип. Домакини беа организации со различно поле на делување, обединети во конзорциумот Граѓаните против корупцијата. Нивните представници во бели елеци разговараа со штипјани за тоа дали биле сведоци на корупција, а и каде и како може да ја пријават. И ние поразговаравме со некој од нив. Ние се усеќаме во оваа држава, запоставени, изнемоштени, нема на кој да се поплакаш, никој не те разбира, никој не те сослушува. Никакви права немаме, се осеќаме како казнети од Господ. Дали ќе чуят тие? Нема тие души, што нема да им дојде на нив. И да им дојде некој шмолнуван. Ако обеќалуват на секој изборен период. Нив нема да дојде. Ова ќе биде, она ќе биде на крају ништо. Штета, ние сме стари, за вас младите треба да се среде животот. На еден од штандовите граѓаните имаа можност да разговараат со представници на медиуми, а можеа и да пријават и сомнеж на корупција, кој понатаму би се истражил од новинарите. Добар е начинот. Меѓутоа ако е у раците на корумпираните, нема резултат. Резултат нема. Најкорумпирани се правосудството. За помладите имаше и други активности, за тоа како да препознаат и како да се постават кон корупцијата. Пред присутните и пред оние што седеа во кафулето во близина, настап имаа група средношколци од Кочани, дел од Форум театар. Сега ќе видиме што значи корупцијата во нашето секојдневие, во нашето училиште, во нашите училници. Како нашите деца ги учиме да бидат корумпирани. Тој вклучуваше показни вежби за борба против корупцијата во реалниот живот, со цел да им ја доближи темата на граѓаните, кои се вклучуваа во дебатата со презентерите. Форум театарот е жива техника, жив театар, каде што публиката се става во една активна позиција. Тоа значи да ги направиме да бидат активни чинители, да размислуваат активно на проблемот што го презентиравме денеска во Форум театарската техника, односно проблемот со корупцијата што е тема на целиот настан, и да размислуваат за своето влијание, за својот импакт што може да го постигнат со своите постапки доколку направат промена први кај себе во своето однесување секој од нас, секој индивидуа. Од невладиниот центар за граѓански комуникации изготвиле рангирање на сите општини во земјава според антикорупцијската заштита во сите фази од јавните набавки по 32 параметри. Токму домакинот Штип е една од општините со послаб скор. Општина Штип конкретно троши повеќе од 5 милиони евра годишно на јавни набавки и во нотираните слабости, за сека општина нотираме слабости, се дека недоволно ги објаснува, ги образложува потребите од јавната набавка, нема внатрешни правила како се пресметува проценетата вредност, а исто така е изложена спрема одредени фирми со висок процент на концентрација на парите во јавните набавки, а исто така нема внатрешни правила за следење на реализацијата на договорите за јавни набавки. Иако не учествуваше во настанот, во близина се најде градоначалникот на Штип Иван Јорданов, па го прашавме што ќе преземе во врска со слабостите. Имаме многу аномалии во нашето работење. Јас се надевам дека овие аномалии кои што се нотирани од страна на граѓаните ќе не насочат и ќе ни го трасираат патот по кој што треба да се движиме. Дефинитивно треба да се движиме во насока на подобрување на овие состојби, затоа што освен проектите кои што се реализираат, транспарентноста и начинот на кој што се презентираат работите со кои што секојдневно ние се соочуваме, се исто така наша обврска. Интерес кај публиката привлече и дебатата на ученици, во која два тима составени од по 3 члена ги бранеа своите ставови во однос на улогата на истражувачкото новинарство наспроти институциите во борбата против корупцијата. Силно ја признаваме важната улога на истражувачкото новинарство во раскривањето на корупција, просто веруваме дека националните институции се камени на борбата против корупција. Настанот кој траеше 3 часа покажа дека граѓаните како да се отрпнати на сеприсутноста на корупција и дека немаат доволно доверба во институциите, поради што и ретко ја пријавуваат. Очигледно е дека постои апатијата кај граѓаните за тоа, за корупцијата, за прашањата поврзани со корупцијата, и очигледно е дека бараат
лек за борбата против корупцијата, бараат како да се вклучат и тие самите во борбата против корупцијата и ја гледаат корупцијата како најголем проблем во општеството, што и самите истражувања што претходеше и овој настан го покажуваат истото. Камиловска вели дека радува тоа што дел од граѓаните кои дојдоа ги споделија своите проблеми со представниците на медиумите и тоа што дел јавно, а дел анонимно напишаа пријави за одредени случаи. 3 дена подоцна карванот се преседи на запад во Гостивар, во паркот до општината. Околу пладне, шаторите ги отворија вратите за посетителите. Балоните, картичките и информативниот материјал беа стандарден декор на штандовите. За разлика од Штип, каде имавме сончев пролетен ден, во Гостивар не пречекаа дожд и студ. Тоа сепак не беше пречка за заинтересираните да дојдат и да се вклучат на настанот. Некој од нив прашавме дали се борат против корупцијата и дали знаат како и каде треба да пријават корупција. Не, до сега не сум пријавил, бидејќи не најдов на такви случаи. Корупција има многу. Како да се допре, тоа веднаш. Ма треба одгоре да се почне. Прво функционерите да се фаќат за гуша и овие другите сам ќе се предават. Нема каде одат. Сами да не правиме да си даваме пари, да бараме услуги за пари, да бараме тоа што треба правилно. Во разговор со гостиварци, добивме впечаток дека доминира недовербата во оние инстанци кои треба активно да се борат против корупцијата. На судството не, обвинителството не, иако сум немал проблеми, ама не. По ова што гледам по телевизиите, што кажуваат луѓе дека нула доверба. Ако обвинителството се фаќат некој со корупција дека го дават мито, некогаш поранешната Југославија го имавме, тој најголема казна беше. Сега или му даваш корупција, му ставиш во джеп исто тие, или си фрлил негде. И да те видат, ништа не преземат тие. И општина Гостивар, како и општина Штип, не поминува баш најдобро во истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. Процесот на јавни набавки нема доволно ниво на заштита од корупција. Е голем уделот на тендери во кој учествува само една фирма, што може да зборува за тоа дека всушност техничките спецификации се ограничувачки за учество на поголем број фирми или за загубената доверба на фирмите да учествуваат на тендерите, иако се тие нели транспарентни и јавно огласени. Понатаму што би издвоила дека како слабост дека немаат јасна, да кажеме, дефинирана пракса за тоа да ги образложуваат детално јавните набавки, што се смета за уште еден начин да се превенираат корупцијата и злоупотребите во понатамошната фаза од тендерските постапки. Имавме можност да разговараме со граѓански активист од Гостивар, кој ни кажа дека кога е во прашање корупцијата, клучни проблеми кај младите се неинформираноста и немањето верба дека токму тие може да направат промени. Би ги охрабрил сите млади да не се плашат пред се, да се информираат добро, да се едуцираат, за да можат и реално и да кажеме да ги препознаат кои се тие елементи на корупција, но и кога ќе ја забележат да ја пријават. Еден од оние кои стоја на првата линија за да ги информираат граѓаните беше Миша Поповиќ од Институтот за демократија. Според него, охрабрува фактот што се поголем број граѓани активно земаат учество во борбата против корупцијата. Реакцијата првична е дека на една, да кажам, незадоволност со тоа како институциите работат и всушност на некој начин имаат некоја перцепција за корупцијата дека е таа насекаде, што всушност е и најзначајниот фактор кој што ја обесхрабрува борбата против корупција. Заради тоа што кога граѓаните очекуваат дека таа може да ја доживеат насекаде, тоа ги обесхрабрува и ги прави потиштени. Младинските организации дополнително преку атрактивни инсталации се обидоа да допрат до искуството на граѓаните. Еден од начините беше преку укревање слушалка на телефонот и споделување на сведоштвото на корупција, ако го имале, и на решенија за справување со оваа појава. Карванот преку глава ми од корупцијата утре е во Кичево, а в сабота во Крива Паланка.